Високите пролетни температури, невообичаени за овој период од годината, ќе продолжат и во текот на април. Синоптичарите најавуваат дека предстојниот викенд повторно ќе биде топло, а температурата во главниот град ќе достигне до 30 степени Целзиусови. Топлото време кое ја зафати Македонија периодов е само најава дека не очекува жешко лето со врнежи во просекот. Сахарската прашина која изминатите неколку дена беше присутна во делови на земјава, предизвика дополнителна тежина кај граѓаните, што во комбинација со жешкото време ги зголемија и интервенциите на брзата помош пред секај хронично болните. Од управата за хидрометеоролошки работи не исклучуваат дека сахарската прашина ќе ја имаме и во наредните месеци. До средината на месец април температурите ќе бидат и нешто и над просекот, а во втората половина од април ќе бидат во просекот за овој период од годината. Така да ќе имаме една умерена топла пролет. Сезонските изгледи за летниот период во овој момент предвидуваат топло лето со врнежи околу просекот. Секако не е исклучена можноста за повторно да се појави сахарски прав над Европа, доколку има изразено јужно струење. Според метеоролозите, од втората половина на април можеме да очекуваме за неколку степени пониски температури, кои сепак ќе бидат во рамките на ланскиот просек. Минатата година во овој период температурите во земјава се движеле од -4 до 23 степени.